Благодарам, заменик претседателка. Јас се согласувам со колегата Фатмир дека е неопходно подобрување на здравствената инфраструктура и би рекла дека не само оваа година е оваа актуелна тема, како што рече тој, оваа актуелна тема од 2017 година, кога постоеше и завршена постапка и избран изведувач за тоа, за што сега сме и на арбитража. Тогаш всушност се прекина и договорот, се избрка и изведувачот и се плаќа и оштета. Така да, како што веќе спомна колешката Дафина, во однос на изградбата на клиничката болница во Тетово и Кичево, со кредитот од стратешкиот договор со Обединетото кралство, од тие планирани 200 милиони евра, се планира да се искористат и дел за дозавршување на Штипската клиничка болница, покрај Штипската клиничка болница, исто така и изградба на медицински факултет и на студентски дом од 200 легла. Благодарам.